Крал на автопатот. Тој живее овде. Ова е неговата територија. Камионите ќе останат клучен сегмент на транспортот на стоки низ Европа уште долги години. Се прават стратегии за да се намали зависноста од нив, заради безбедноста и загадувањето. Но, без разлика колку ќе се развива другата инфраструктура, камионите ќе останат единствени што ќе можат да дојдат до секое место и да го достават тоа што е потребно. Уште долго време доставата на тоа што го јадеме, што го носиме на себе или што го користиме во домот, како и материјалите што ни се потребни на работните места, ќе се подпира на луѓето како Владимир Василевски. Владимир како млад човек, барајќи екзистенција пред 5 години, решил да стане камионџија. Од патување со комбе, па се до шлепер, Владимир ги поминал Холандија, Швајцарија, Луксембург и други земји од Европа, пренесувајќи разни стоки во камионот. Камионот е место каде што се поминува поголем дел од времето, за време на патувањето, пошто мора да се пази да се внимава на робата, на камионот, пошто пред се се транспортираат скапи роби, каде што вредноста на робата е огромна. Животот на пат помалку или повеќе интересен, но пред се предизвик за откривање на нови предели. Секое патување е своја приказна, значи сите патувања се интересни на свој начин. Негде некои се повесели, некои се потажни и така, некој пат ќе заглавиш повеќе на пат, ќе чувствуваш тага према семејството, ќе сакаш да се прибереш побрзо дома, некој пат ќе заглавиш, некој пат ќе останеш на пат за време на празник. Празникот ќе поминеш горе, нема да поминеш на неблиските. Тоа е најтешкиот момент. Секое патување е ново доживување. Дружбите, разговорите со колегите за се и се што, но навивањето на фудбалските надпревари секогаш ги поврзува. Фудбал се гледа, се навива, значи се дружиме меѓу себе. Чим почнувате да се занимавате со оваа професија, више луѓето ги препознавате на лик. Не знаете сите како се викаат, ама пошто многу почесто се среќавате по граници и по терминали и таму настанува веќе дружбата. Се паркирате заедно, ќе направите гезме заедно и нормално. Најнеинтересен дел од животот на камионџиите е поминувањето на границите, царинските контроли, носењето многу хартии, декларации и фактури. Со пристапувањето на нашата држава кон Конвенцијата за заедничка транзитна постапка на Европската Унија и воведувањето на компјутерскиот транзитен систем од 2015 година, со голема поддршка преку проект поддржан од средствата на Европската Унија во износ од 4 милиони евра, се овозможува брз проток на стоката, без дополнително задржување на границите. Со неговото воведување и примена, Република Македонија во областта на транзитот се интегрира во царинското работење на државите членки на Европската Унија. И па НЦТС-от е таа конвенција која што е заедничка, која што значи еднаш се извади од едно место на поаѓање до некоја земја во Европа. Да речеме од Македонија, патува дури до Норвешка и секаде со истиот документ, само се чекира на влез во секоја држава. Значи не вади никакви документи, со нив оди ни целиот, цела Европа, да речеме, ја помине. Новиот систем значи дека ние немаме папирологија. Сето се одвива во програм, сето се работи компјутеризирано. Односно, самиот декларант ја внесува декларацијата, ја става стоката на увид и ние веќе ја гледаме ке нас во нашиот компјутер дека таа е ставена и дека тој извозник веќе има намера да ја движи својата стока од едно место на друго. По прифаќањето на таа порака дека имаме таква стока, ние се одлучуваме за понатамошните наши чекори. Односно, како ќе постапуваме со таа стока, согласно нашите закони. Можеме да одбереме истата да ја прегледаме физички, можеме да одбереме дека е доволно само што ќе ги погледнеме незините документи и одлучиме истата стока да почне со движењето. Од кога тоа е направено и одлучено како ќе се одвива тој транзит,
тогаш токато ја пуштаме и го обезбедуваме самото возило со царинска пломба и тоа почнува со движење. И со овој документ практично се движи до последната точка на пристигнување. Компјутеризираниот транзитен систем на Европската Унија то возможува спојување на границите, движење на стоката од едно место до друго, односно од една до друга држава со единствен документ во Европската Унија и ЕФТА државите кои се дел од системот. Придобивката од овој систем е што движењето на стоките кон и од Европската Унија, Србија, Грција, Бугарија и Турција се одбива со еден документ во електронска форма, што е заеднички прифатлив, а со тоа царинската постапка е компјутеризирана, многу пократка и поефикасна. Многу брз начин на работа е овој, затоа што камионот воопшто не се задржува на граничниот премин. Документите, системот е така направен да лесно се чита, има свој баркод каде што со едно кликање веќе искача све на мониторот и вие само чекирате и го пуштате камионот. Документацијата е многу намалена, сидат со 2-3 листа на царина, каде што сите роби збирно се ставени на еден документ, на еден царински документ. Порано за секоја роба имаше посебен документ, посебни фактури, посебни декларации. Од сите тие документи нормално требаше да се има по една копија за секоја граница. И тоа веќе беше и по 500 и по 600 листа се случувало да имаме од патување, што треба се раздвојат и да се поделат по граници. Сега е многу поедноставно, каде што со еден документ, збирна декларација, се оди до граница, каде што се предава и се продолжува со патувањето. Од секоја царинска испостава во нашата држава секојдневно излегуваат стотина камиони кои превезуваат стока, произведена во македонските фабрики и ниви наменети за пазарите на европските држави. Истовремено со единствениот транзитен документ Т1 со помош на компјутерскиот транзитен систем на Европската Унија, стотина камиони дневно со суровини за македонските фабрики се упатуваат директно од граничните премини на Република Македонија кон фабриките и погоните во Скопје, Битола, Куманово, Прилептетово и други градови. Најголем дел од транспортерите го користат, практикуваат системот така што бројот на декларации обработени во 2017 година е три пати поголем во споредба со 2016 година. Околу 74.000 имаме вкупно и автобуси и камиони поминато од 1.1. оваа година до сега. Со енците и есот имаме некаде околу 32.000 камиони, кои што се со NCTS, а инаку со ТИР за 60% е намалено, како се вика, движењето и имаме некаде само околу 300 камиони со ТИР конвенција, што се гледа дека со NCTS-от е нагорната линија и претежно сите ја прифаќа таа конвенција заедничка, која што е многу олеснителна за сите превозници и увозници. Бидејќи стоката не застанува никаде, се движи забрзано, а тоа е и целта на движењето, да стигне до крајната дестинација на што побрз може начин. Од кога го потребуваме ние NCTS-от, процентуално е многу зголемено, да кажам и 90% е зголемен NCTS-от за разлика од ТИР-от. ТИР-от е брз начин на поминување на граници, но NCTS-от е уште побрз. Ако кажеме дека во минатото имавме по 100 тира, камиони со 100 тира на ден, денес имаме 150 NCTS документи, 2 до 3 тир камиони. Просечната бројка на дојдовни камиони е околу 1500, додека просечната бројка на појдовни камиони, односно стоки, околу 900 камиони. Во новата транзитна компјутерска програма. Компјутеризираниот транзитен систем на Европската Унија ги поврзува и обединува царината, царинските застапници, шпедитерите, увозниците и извозниците во единствен систем. Сите тие имаат постојан пристап во системот за да креираат транзитни документи. Обучени од Царинската управа,
Шпедитерите ги подготвуваат документите за транспортерите, чија стока треба да патува надвор од државата, ги внесуваат во системот, а истата постапка ја повторуваат и кога одредена стока доаѓа кај нас и треба да се царини. Овој транзитен систем им овозможува на сите учесници во секој момент да го следат движењето на камионите, односно да утврдат дали е пристигнат на крајната дестинација. Улогата на шпедиторот во NCTA системот е со самото добивање на документите, воедно тој најавува на царина дека е пристигнато возило, дали со поединечна или со збирна роба, со што во рок од максимум 20 минути па до половина час добиваме одреден статус со кој што се овозможува ослободување на стоката, односно истата може да се растовара, а последователно на тоа и да се царина. Тоа значи дека е многу забрзано времето на транзит на возила што доаѓаат и преминуваат низ Македонија и што значи заштита на време за компаниите и вклучително и шпедициите. Секое движење на камионот во системот е евидентирано со единствен регистарски број за секој камион пријавен во системот, кој што е со важност во сите држави вклучени во системот. Транзитната декларација содржи податоци за стоката која што ја има во возилото, кој е примачот и испраќачот на робата, колетите, килажата, кои соодветно се пропратени со ЦМР-от, фактурата или профактурата за соодветната стока. Сите овие податоци се трансферирани во шифрена ознака, баркод, кој е единствен за секоја камионска пратка. Во баркодот имаме конкретно за годината, значи конкретно 2018 оваа година и почнува баркодот 18 МК, па имаме две нули, па испоставот каде што е поиден транзитот, да речеме од Табановце, тогаш ќе иде 20-31 како царинска испостава. И последните 6 бројки и буквата со бројката последна се засебни за секој транзит. Европските дестинации остануваат отворени за нови транспортери. Камионџиите се подготвени за зголемување на бројот на изминати километри, за нови дружби, нови искуства. За граѓаните од земјава, од Европската Унија и од другите држави подписнички, тоа значи уште побрз, посигурен, побезбеден и со намалена цена и намалени трошоци транспорт на сите потребни стоки и производи.